Глаукомот или тивок убиец на видот претставува заболување со сериозен тек кој има прогресивна инциденца и најдобро справување со него е раното откривање, бидејќи се работи за заболување кое завршува со големи последици. Во моментот во Македонија над 15.000 граѓани водат битка со оваа болест, истакна доктор Василка Андреевска по повод Светската недела на лица со глауком. Глаукомот е состојба со многу лица и сѐ уште не знаеме зошто клетките на очниот нерв ја губат својата функција и поради тоа особата делумно или целосно го губи видот на едното или двете очи. Во светските лаборатории се работи на терапевтска вакцина со која ќе се поттикнува имунитетот на особата, а со тоа ќе се подобрува и исхраната на очниот нерв и ќе се спречи неговото пропаѓање. А дотогаш, оние што имаат глауком треба да ги примаат лековите против зголемениот очен притисок, што е ризик фактор за глаукомот. Освен тоа што се бара вакцина за оваа подмолна болест, доктор Андреевска со апел до граѓаните со глауком дека актуелната состојба со коронавирусот не претставува пречка овие лица да се вакцинираат. Апсолутно сите вакцини се безбедни, единствено ако некој што има глауком, а се наоѓа во период на примање на хемиотерапија против рак или ако има тешко имунолошко заболување, овие состојби на некој начин се контраиндикација и затоа мора да се посоветува со специјалист во врска со тоа. Сите останати слободно можат да примат вакцина. Советите и превенцијата се најважниот фактор за добро здравје и истите треба да се практикуваат. Бидејќи станува збор за луѓе воглавном што се над 45 години, треба да практикуваат секојдневни прошетки, толку колку што им дозволуваат нивните физички способности. Потоа треба да водат сметка за исхраната, односно да редуцираат сѐ што е масно. Треба претежно да јадат овошје и зеленчук и, што е најважно, треба доста да спијат, да одбегнуваат стрес и уште што е поважно, треба од време на време да одат кај офталмолог и да им биде прегледан видот и состојбата на очниот нерв. Инаку, од 8 до 14 март се одбележува Светската недела на лица заболени од глауком.